Чудно не секојдневно и на ниво на обструкција. Вака Слаѓана Тасева, председателката на Transparency International за Телмаја, коментира истрагата за случајот во кој е вплеткана и специјалната обвинителка Катица Јанева. Досега во обвинителството за организиран криминал предводено од Русковска требало да се земат изјави, а не да се мисли на одмор, вели таа. Првична работа е повикувањето на лицата на разговор. Да дадат првично објаснување за тоа што се случува. Од сите аспекти, ако гледаме од аспект на водење на овие постапки, на предистрагите, на истрагите, на предкривичното постапување, криминалистичките методи кои што се користат за вакви случаи, ваквото постапување е невообичаено и може дури да се смета за, не знам, дури за обструирање и несакање да се спроведе постапка. Посебна приказна е што доказите во постапката, кои се во обвинителството, почна да ги објавува нискотиражен италијански вестник, кој поради милионот во Луи Витонот ги урива рекордите на својот YouTube канал, каде што се слушаат и звучни имења од македонската политика, бизнис и од обвинителството. И тие кои што не треба ги слушаат, и тие може да планираат собствени искази, собствена одбрана, врз основа на тоа да планираат прибирање на докази, контранапади, стратегии и така натаму. Значи, веднаш која, затоа има зошто предистражната и истражната постапка се тајни. Значи, се тајни за да не може тој кој што го испитувате да знае со што се располагате, за да може да видите на кој начин ќе се постави во постапката. И единствено така гледам дека ги контаминира, инако не се проблематични снимките како снимки. Представата е дека нив ги претрка портал со сомнителни мотиви и содржини. И на тој начин постои опасност од контаминирање на постапката и постои опасност од јавноста да биде и судија, и истражител, и обвинител. А тоа се е лошо. На снимките се слуша и гласот на Катица Јанева, но таа, иако е специјален обвинител во оставка, си зеде одмор и од денеска е во својата канцеларија повторно, додека беше на одмор испрати две лични сообщенија преку сајтот на СЕО. Нема уште термин за нејзин распит. Иако нашите соговорници велат дека досега морала да даде исказ. Не ми е јасно како дозволија ние ова вака да го слушнеме пред да земат исказ од нејзе. Постои сомневања за вмешаност на Јанева. Значи, та исто така треба да се обезбеди како и сите други. И сите докази кои што се однесуваат на незиното постапување. И да се расчисти дали постои вмешаност или не. Главните прашања се како сега, на вистинската патека, ќе се врати истрагата за кешот кој се уште не е најден. Не е неоткриено ниту за кого бил наметен и кој од владеачките структури е вмешан во целата работа.